Што значи да се учи во Македонија? Нашето знаење да го ставиме во прилог на општеството во кое што сме се родиле, сме израснале, сме се едуцирале. Од децата нешто што треба да го научиме ние возрастните, да го прифатиме дека секој нов ден е меѓу другото причина за убави работи. Судија. Не. Спорт, филм или книга, од што би се откажал? Ова е тежок избор. Здраво, доктор Колев, што го врти светот? Здраво. Светот веројатно го врти нашата постојана потрага по себе си. Добро, ова сличен одговор сме имале. Веќе ме изненадува дека никогаш вакви дури специфични одговори ни се повторуваат и тоа од успешни луѓе, така што можеби треба да го сватиме сериозно. Сега идеме со кратки прашања. Или. Арсенал или Манчестер Юнајтед? Арсенал. Добро. Страствен навивач на Арсенал. Добро, фер. Активен одмор или лежење на плажа? Активен одмор. Добро. Пикник во природа или вечера во ресторан? И едното и другото, веројатно. Во моментов ке претежне пикник во природа. Добро, и Металика или Guns N' Roses? Металика. Или Radiohead? Radiohead пред двата. Добро. Сега вие, ти си кардиолог кој што одлучи дека ќе остане во Македонија, иновациите тука ќе ги носи, дури во јавното здравство. Прво, што значи да се студира и да се стане кардиолог во Македонија, како процес што треба да се помине, нели на кратко, и зошто одлучи тука да продолжиш да работиш со оглед на тоа што и тоа како сите, да кажеме, се тепаат за докторите, па и за нашите. Ке мора да коригирам, кардиохирург. Кардиохирург, да. Се извинувам. Што значи да се учи во Македонија? Па, значи да се продолжи во смисла на медицината, да се учи да се специализира во Македонија, значи да се продолжи една квалитетна сепак историја во македонското здравство. Значи да се стекнат знаења кои што на наше тло ќе ги усовршиме нашите вештини, ќе истекнеме знаењата, меѓутоа и на наше тло ќе можеме да ги примениме понатаму. Изборот на професијата секако дека е блиску поврзан со околината во која што живееме. Медицината е една хумана професија, една професија која што има интензивен однос и комуникација со луѓето и ако така ја градиме нашата желба и избор за медицината како професија, тогаш сигурно дека најблиско ни е тие вештини да ги примениме на луѓето кои што се околу нас и, ако може така најдиректно да се каже, нашето знаење да го ставиме во прилог на општеството во кое што сме се родиле, сме израснале, сме се едуцирале и за доброто на луѓето кои што не обкружуваат, со кои што сме го минале нашиот процес на растење, образование и зреење. Како пациенти секогаш се надеваме дека иновациите ќе дојдат и во Македонија и дека најдобар третман ќе може и дома да се добие, затоа што како и за работењето, така и за самите пациенти е сигурно подобро отколку да треба да патувате некаде. Ти учествуваше и на првото пресадување на срце, дури ја доби и наградата 13 ноември од град Скопје баш за оваа работа. Колку е тешко и како се подготви за да спроведеш нешто прв пат во Македонија? Не само ти, затоа што тоа беше тим од доктори, од луѓе кои што работеа на тоа пресадување, меѓутоа како се подготвува човек за нешто што го прави прв пат? Мора да кажам дека трансплантацијата на срце е еден многу комплексен медицински процес кој што вклучува кардиохирушка интервенција, самата операција, меѓутоа вклучува и процес кој што подразбира претходна селекција на соодветен донор во кој што се вклучени кардиолози, вклучува процес на селектирање на донор од кај нас се уште кадавери, односно луѓе кои што е веќе диагностицирана мозочна смрт, што е работа која што ја спроведуваат нашите колеги во ургентните центри, всушност и во центрите за интензивна нега, интензивно лекување, поточно анестезиолози, вклучува испитувања кои што се однесуваат на
имунолошките капацитети на реципиентот и на донорот, односно можноста за трансплантација со помала веројатност за отфрлување на донираното ткиво, трансфузиологија и така натаму и така натаму. Јас мора да кажам пред да се влезе во салата така тој процес така почнува. Значи, за да се реализира трансплантација во една држава и конкретно зборувајќи за нашата држава Македонија, потребно е да се подигне нивото на целиот здравствен систем, со оглед на сето ова што го кажав, повеќе специјалности и повеќе доктори да бидат вклучени во целиот тој процес. Ама јавната свест веројатно за донирањето, за донаторството кај нас се уште е, да кажеме, не е на тоа ниво што би можела да биде, особено кога можете да спасите живот, односно некој ваш близок може некому да спаси живот, тоа се уште сме некако не сме баш најнапред во тој дел. Кои се да кажеме стравовите што ги повлекува луѓето од тоа да одлучат дека ете во таков случај каде што знаат дека едноставно нема да преживее пациентот, а има можност да се донира неговиот орган, што е стравот, зошто не се одлучуваат за тоа? Мора да кажам дека јас директно не сум комуницирал со фамилиите, меѓутоа прво со оглед на тоа дека треба да се диагностицира мозочна смрт, при која што се уште е срцевата функција зачувана, тогаш вие се соочувате со една ситуација во која што семејството на потенцијалниот донор е се уште во шок, затоа што тоа се најчесто ненадејни состојби. Не станува збор за прилично здрави лица кај кои што се случила некоја ненадејна состојба, дали е тоа некоја сообраќајна несреќа, некоја траума, некое мозочно крварење, кое едноставно не направило фамилијата да е подготвена за некој таков несакан исход. И тоа е ситуација која што кај нас, со оглед на системот, различни земји имаат различен систем за селекција на донори, зборувам во смисла на легалните аспекти. Секако, само на легалните аспекти. Некои земји имаат така наречено потреба пред потенцијалното донирање орган, секој потенцијален донор јасно да се изјасни дека се согласува. Други земји имаат предпоставена согласност во која што додека бил жив потенцијалниот донор јасно и изричито не изразил негативен став, односно несогласување да негови органи бидат донирани, тогаш се подразбира секој дека е потенцијален донор. И в нашата држава има таков еден легален систем во последно време, меѓутоа сепак тој легален систем е комбинација со барање согласност од фамилијата. Семејството, така е. Од една страна тој систем обезбедува предност заради предпоставената согласност, меѓутоа од друга страна го префрла товарот на фамилијата која што треба да одлучи не знаејќи ја можната желба на потенцијалниот донор. Да, тоа е многу и неблагодарна позиција во која што се семејствата, ама добро, овие теми дефинитивно треба да се дискутираат. Кај нас, веројатно, една е легалното прашање, друго е етичкото, како се чувствуваат луѓето. Она што мене ми е интересно во последно време, и вие сте зборувале и ти си зборувал во едно интервју за тоа, дека има потенцијал и навистина технологијата оди многу напред, дури за трансплантација на срце од животно, каде што имало некоја успешност, не велиме дека 100% можеби, меѓутоа имаше примери за 3D принтање на органи, има напори да се направи нешто. До каде оди таа технологија? Исчекорот е огромен во таа смисла. Да потенцираме на самиот почеток. Срцевата трансплантација е хируршка процедура која што е предвидена за пациенти кои што се во напреднат или веќе терминален стадиум на срцева слабост. Срцевата слабост, односно неможноста на срцето соодветно да ја обавува својата функција, да ја пумпа крвта, нели, во организмот, може да биде од различна причина. Меѓутоа, која да е причината, станува збор за една многу расширена болест. Со оглед на тоа дека потенцијалните донори, односно бројот на донори, далеку заостанува зад бројот на
луѓето кои што имаат потреба од срцева трансплантација. Последните бројки велат за 2025 година дека на листите за чекање за трансплантација за срце има негде околу, во светски рамки има негде околу 60.000 луѓе кои што се евидентирани на листи, а се спроведени во текот на таа година негде околу 10.000 трансплантации на срце. Ова само по себе зборува да не ги земеме, значи ова се само луѓето кои што се на листа. Од друга страна, пациенти со срцева слабост кои што или не можат да бидат ставени на листа за трансплантација ради известни нивни здравствени состојби, возраст и слично, или пак едноставно системите не ги ставаат затоа што во многу држави во светот се уште нема спроведено трансплантација на срце, а пациентите се срцеви болни, односно болни со срцева слабост, и таквата една дискрепанца, односно недостиг на срца, сега зборуваме конкретно за срца, доведува до потреба од алтернативни методи, односно развивање на технологии кои што ќе овозможат третман за пациентите со срцева слабост, а да не биде тоа трансплантација. Како на пример, еден од тие методи, еден од тие методи кои што првата така наречена ксенотрансплантација, односно трансплантација од друг организам, животно. Првата трансплантација на срце од донор од срце од свиња е направена 2022 година во Америка. И набрзо потоа е направена и втора ксенотрансплантација. Покрај етичките дилеми кои што ги отвара ова прашање, мора да потенцирам дека барем медицински првите резултати се многу ветувачки. Првата трансплантација, односно првиот пациент со трансплантирано срце од свиња живееше 60 дена. Ако направиме тоа е многу. Ако направиме компарација со првиот пациент со трансплантирано срце од човек кој што живеел 18 дена, значи можеби гледаме дека има ветување. Да. Вториот пациент, според податоците кои што ги имам, живеел 40 дена, меѓутоа во 2024 е направена и трета трансплантација кај жена која што живеела 4 месеци, после што имало компликации и е направена компликации во смисла отфрлање на тоа срце и е направена реоперација во која што сепак жената се уште жива. Значи, тука било веќе сега доста успешно и таа можеби ќе продолжи да живее со тоа срце. Ќе кажам пак, покрај етичките проблеми или прашања, медицината се развива и како што кажав за една трансплантација на срце од човек на човек, колку е потребен развој во сите различни сегменти на медицината и подготвеност, така развојот во некои други сегменти на медицината овозможуваат да кажеме еве вакви процедури кои што се уште се експериментални, ако може така да се каже. Станува збор за ксенотрансплантација, односно користење на органи кои што се земени после претходна генетска обработка, односно на нова методологија на модифицирање, така наречена CRISPR методологија со која што се интервенира во генетскиот материјал, односно се модифицира ДНК материјалот од во конкретниот случај од друго животно. Имавме тука професорка од земјоделство, баш генетика, и зборуваше за тоа дека веќе кога се принта, се почнува со принтање на месо за јадење, можеби ќе стигнеме истата технологија, таа баш што спомнавте, можеби ќе стигнеме и до тоа да принтаме органи по потреба. Сега, тоа можеби ни звучи на нас дека е многу далеко, ама веќе се прават обиди во таа насока. Генерално во три насоки се тие нови технологии за третман на срцева слабост. Првата е ова, што ја кажавме, ксенотрансплантација со претходно генетски обработени други животни. Секако. Во овој момент, после овие пионерски обиди, да кажеме, со трансплантација на срце, 2025 година, според моите информации, е година во која што имало најмногу ксенотрансплантации на бубрек. И некако во моментов спроведувањето се движи повеќе во таа насока. Покрај ксенотрансплантацијата како еден најрадикален можеби метод, постојат
технолошки напредоци во две други насоки. Првата насока е така наречени вештачки срца или пумпи за циркулаторна поддршка кај пациенти со срцева слабост. И тоа сме го виделе некаде, излегуваа многу такви видеа пред нека година. Тоа е всушност програм кој што еве и нашата клиника пред да ја реализира првата трансплантација на срце, програм кој што го воведе неколку години претходно со имплантирање на овакви механички направи. Значи се става некаква механика, чисто за да сватам, на срцето, кое што му помага да испумпува крв? Тоа е циркулаторна пумпа, која што се вградува. Сега постојат неколку модалитети, или циркулаторни пумпи кои што се вградуваат во левата комора и служат за да ја поддржат функцијата на левата комора, исти такви кои што се вградуваат во двете комори и служат за да ја поддржат работата на двете комори, или така наречени total artificial heart, целосна замена на целото срце. Технологијата напредува многу во оваа насока. Тоа во надминување на проблемите. Еден од главните проблеми со кои што се соочуваме кога ги имплантираме овие пумпи е нивната склоност да прават тромби. И потоа да се случи мозочен удар, срцев удар повторно и слично. Ќе ве вратам на по-ведри теми. Иако ова е добро кога го слушам дека толку оди напред технологијата. Значи 3D принтингот, да не го заборавиме. 3D принтингот и тоа исто, па и тоа мислам дека го спомнавме на почетокот. Тоа значи принтање на готово срце и замена со истото или? Во смисла на принтање на готово срце се уште сме далеку од таков некој момент, меѓутоа нешто што многу ветува е можност за на некој начин ставање на органите како во чорап, во навлака со матични стем клетки, кои што потоа со соодветна РНА се стимулирани, месенџер РНА се стимулирани да го градат, да го создаваат протеинот или ткивото кое што ни е потребно да се појачи. Поголем напредок во истражувањата е направен во таа смисла, отколку во креирање на орган од нула. Тука проблемот е голем со васкуларизацијата на тие органи и создавањето на васкуларно ткиво. Меѓутоа, има и такви напредоци во така наречени органоиди, мали ткива, парчиња ткива, мали срца, различни. Да, ова на крај не целосно го разбрав, ама од прилика. Значи има 3 насоки кои што и тоа како се разгледуваат од трансплантација од животни до 3D принтање на делови кои што помагаат срцето да функционира, до оние механичката помош и пумпите. Кои што има напредок во нивната функција, напојувањето со електрична енергија е голем проблем, затоа што... Како и за секако и за вештачката интелигенција. Се што сакаме да одиме напред, мораме веројатно да се вратиме на електричната енергија и како ќе ја произведуваме, ама ќе биде интересен период пред нас во секој случај. Сега, ајде малку како да превенираме. Ова ние што го зборуваме веќе стигнато до одреден стадиум, каде што вие како доктори, како кардиохирурзи, морате да интервенирате. Меѓутоа, за да може да дадете најдобра помош, идеално би било да се намалува бројот на пациенти. Главна е превенцијата и тука мислам дека ние како медиуми, како луѓе кои што имаме, да кажеме, одредени публики, ја играме главната улога. Како може да се превенира? Дали е спорт? Дали е начин на исхрана? Што на вистина влијае врз превенцијата кај срцевите заболувања или врз, да кажеме, да не се влоши толку многу ситуацијата, колку често треба да се прават оние превентивни прегледи? Затоа што тоа и здрав човек е како јас лично треба да го размислува што порано нели тоа подобро. Некои држави баш го гледав примерот на Британија и некои компании вложуваат во огромни кампањи за превенција токму со цел да се намали товарот на здравствениот систем, ама и да им се овозможи убав животен век на луѓето да имаат што помалку заболување. Што реално функционира кога е срцето во прашање? Кои се оние работи што треба да ги мислиме? Прво околу превенцијата. Ќе се навратам на значајноста на превенцијата, колку е низиното значење огромно и за индивидуата и за општеството, а колку можеби ние се уште го занемаруваме
сето тоа. Една анегдота уште од древни времиња од кралскиот дворец во Кина вели дека кинескиот цар, крал го плаќал со месечна плата докторот на дворецот, се додека сите биле здрави. Кога некој ќе се разболел, престанувал да му дава плата, што самиот доктор требало да се насочи на тоа да не се разболат, односно на превенција. Од друга страна, тоа кога го преведеме во модерно време, ние со статистиката и со пресметките не сме многу на добро ниво, меѓутоа Западот, Америка, кај што многу придаваат значење тоа, утврдиле дека секој еден долар инвестиран во превенција, во мерки за превенција, заштедува $20 на економијата и на здравството понатаму. И тоа се огромни разлики, огромни бројки, што треба да не натераат и како општество, и како индивидуи да се насочиме повеќе кон превенција. Посебно како кај нас што имаме дефицит од доктори, значи посебно треба да се фокусираме на тоа. За жал, земјите кои што се во развој, со оглед на тоа дека мерките за превенција се помалку видливи. Ефектот од мерките за превенција се гледа може да го дискутираме подалеку и некако се воздржуваат од трошоци во правец на воведување мерки за превенција, тоа понатаму буџетите им ги оптоварува дополнително, како што претходно кажавме со примерот. Сега, во делот на срцевите болести. За да превенираме, значи ја ги избегнеме причините кои што би довеле до тие болести. Модерниот концепт за болестите подразбира така наречен мултикаузален пристап, односно не постои ни една болест која што има само една причина. Секоја болест е последица на неколку причини или со оглед на повеќе слојноста, така наречени ризик фактори. Ризик факторите кои што доведуваат до срцеви болести можат да бидат ризик фактори на кои што ние не можеме да влијаеме. Тоа се или вродена склоност, возраст, со старењето склоноста да добиеме некоја кардиоваскуларна болест се зголемува. Пол, мажите се уште имаат поголема склоност за кардиоваскуларни болести од жените. Си имаме ние други. Или раса, нели, сега, во глобална смисла, ако разговараме. Известни раси се посклони на срцева слабост. Тоа не го знаев. Сега, кога зборуваме за превенција, ќе се насочиме на ризик факторите на кои што може да влијаеме. Кои се тие ризик фактори кои доведуваат до кардиоваскуларни болести? На прво место нерегулиран висок притисок, односно нерегулирана хипертензија. Хипертензијата доведува до оптеретување на срцето, на крвните садови и оштетување на крвните садови кои понатаму ги прават своите последици, да не одиме во детали. Што кај нас луѓето го регулираат со ракија? Пак, една е приказната како го регулираат луѓето кај нас, меѓутоа друга е приказната која што многу почесто ќе ја видите, ќе сретнете луѓе кои што ќе ви кажат мене ми е нормално да имам 160 притисок. Мене ако ми е понизок од 160, јас не се осеќам добро и јас си функционирам, тој ми е мене притисокот. Сме сретнале многу таков пристап кај пациенти кои што доаѓаат. Не го разбираат како нешто. Јас сум навикнат на тој притисок. И што е уште полошо, ако организмот веќе се навикнал на покачен крвен притисок, значи дека тој крвен притисок перзистира подолго време наназад и можностите од предизвиканите штети се поголеми. Покрај Значи нема такво нешто како нормален висок притисок. Не. Добро. Значи нормален висок притисок до 130 со 80 систолен диастолен. Добро. Покрај високиот крвен притисок, пушењето цигари е еден од најдиректно посочените ризик фактори кои што доведуваат до оштетување на ендотелот на крвните садови, оштетување на срцето и не само класично тутун од цигарите, туку и овие понови модерни форми, електронски цигари, вајп, нели, сите тие. Да, вейпинг, посебно кај младите популарно многу, и оние што се ајкос, исто што луѓето не ги сметаат за цигари. Тие на младите посебно им беа презентирани како некоја помалку штетна форма на пушење, како да ние сега мора да пушиме, па да избереме помалку штетна форма, но испитувањата покажуваат дури дека за некои работи се и поштетни од класичните цигари. Значи, цигарите така е еден од
најизразените ризик фактори. Јас ова на моите ќе им го пуштам дома, така што супер продолжат. Високиот шеќер, диабетес мелитус, како нерегулиран шеќер, нерегулирана гликемија. Дали така... тука има став, ова ми е мене нормално, или не? Тука нема такво нешто, сепак високиот шеќер, луѓето, мора да кажам дека го чувствуваат негативно на своето здравје и своето функционирање и секако дека за разлика од високиот притисок повеќе се склони со време да го третираат. Меѓутоа, кога зборуваме за високиот шеќер, има една одбивност кај пациентите со која што јас лично сум се сретнал често, тоа е одбивност од користење на инсулин. Полесно име на пациентите да се одлучат за таблетарна терапија, иако можеби нивната состојба бара инсулинска терапија и слично. Еве тој проблем може да се потенцира. Хиперлипидемија, односно високо ниво на маснотии во крвта, што е врзано со начинот на исхрана, недоволното движење, односно недоволната физичка активност, која уште пред 15-20 години како една од најголемите ризици, препознавајќи ја Светската здравствена организација, спроведе кампања во однос на годината, на денот на здравјето и тековната година, која кампања имаше наслов "Движи се за здравје". Да, никогаш забораваме дека можеби наједноставното и бесплатно решение е да се движи човек и да оди, еве, например, ако не и уште подобро да спортува. Пешачењето е одлична вежба, ако може така да кажеме, за кардиоваскуларниот систем. Супер. Не мора, ама зашто да не го слушнаме? Не мора луѓето да се подложат на некои строги, не знам, фитнес, може ли екстремен режими? Фитнес па проблем да ни направи ако нешто не ни е подготвен организмот од еднаш, во дадени ситуации, да. Значи треба во дадени ситуации, да. Затоа луѓето кои што се подложни на екстремни спортови, некои кои што бараат екстремен физички напор, дотолку повеќе треба да прават редовни прегледи, затоа што, како што кажав, ние, доколку не се прегледаме, не знаеме каква генетска склоност имаме и што носиме во себе. Има ситуации на непрепознаени или недиагностицирани предходно состојби на проширена аорта, да речеме, или проблеми со срцеви валвули или со ритамот на срцето, кои што при напор се нагласуваат, и имаме ситуации во кои што се случиле нешто и јавно сме посведочиле, нели, на спортски надпревари, се случиле несакани последици. Па има и никогаш и заради оние допинзи и слично сме слушнале многу примери, така што треба да се биде внимателен и со тоа не имавме одлична професорка по биологија, што секогаш како тинејџери сите опасности од све што можеш да конзумираш не ги кажуваш, и мислам дека некако тоа не го врежала во глава и образованието е супер место за ваква едукација. Сега ајде малку најконкретно, овие се ризиците што еден човек што нас слуша нас денес како сака да почне да си превенира или да си направи, да си ја намали опасноста, што треба да направи? Не знам, во насока на тоа да почне со пешачење, да ги откаже цигарите, да внимава на исхраната или да јаде медитеранска исхрана, не знам. Токму тоа, значи избегнување на овие ризик фактори. Најпрво ќе кажам, пушачите да се откажат од пушењето веднаш. Секогаш го кажувам тоа и секогаш кој ќе го кажам тоа, наидувам и на многу негативни реакции и знам дека пушењето е зависност, нели? Една од болестите на зависност и знам дека не е лесно човек кој што е влезен во таква една зависност да се откаже, меѓутоа ако веќе не можеме да ги натераме пушачите да се откажат, да се воздржиме од можноста идните генерации да навлезат во таква една зависност, нели. Значи, откажување од пушење цигари, мерки кои што некои еве сега и се спроведуваат
повторно порадикални законски мерки кои што треба да значат превенција од пушење, спроведување на такви мерки од државата, меѓутоа нели личен избор на секого да се не откаже само или да не почне со пушење цигари, со оглед на многуте штетности. Физичка активност. Ние живееме во модерно време живот и работиме работа која што има премногу седење, премалку движење. Секоја прилика која што имаат гледачите да ја користат, да пешачат, не мора кога одат некаде со кола да паркираат пред самиот влез, ако веќе мора да одат со кола, да користат викенди за движење во природа, планина. Во центар на град. Значи, секогаш кажувам дека Скопје на некој начин, скопјани се среќни што го имаат водно, во самиот град, една прекрасна природа. Од друга страна, движењето во природа ќе го намали и стресот, кој не го спомнавме исто како еден од во поново време нагласените ризик фактори за кардиоваскуларни болести. Ако се откажеме од цигарите, значи мора да се смируваме со спорт, така што некако... Физичка активност, секој според неговата физичка подготвеност, можност. Пешачењето е секако нешто што веројатно сите можеме да го практикуваме, или повеќето можеме да го практикуваме во смисла на превенција, но и други спортови рекреативни секако. Ама и дома активност некогаш помага. Ако сте и цел ден активност. пред телевизор така едно, ги гледам јас, например, кај нас многу често има разлика во тоа што го спомнавте, кај мажите и жените, особено кога ќе се пензионираат, мажите легнуваат, седнуваат и тоа е тоа, додека жениве нешто прават по дома, значи може да си делат. Мојата баба беше медицинска сестра и знам на дедо ми му даваше цело време задачи, особено кога се пензионира, за да не залегне, што се вика во таа насока. Една од препораките за долговечноста на животот е меѓу другото и социјалната интеракција, посебно кај возрастната популација, кај пензионерите, кои што што кажавте, после пензионирање знаат покрај тоа како што кажавте да се залежат, па во една мера и да се исклучат од социјален живот. Јас ги охрабрувам пензионерите да се социјализираат, да се вклучуваат. Има многу здруженија кои што организираат активности, одлични, можам да кажам, според тоа што сум видел, да се вклучуваат во такви активности, бидејќи социјализацијата помага за прво и квалитетот на животот е подобар кога има социјална интеракција и помага за долговечноста. Исхраната ја спомнавте, избегнувањето на многу процесирана храна, јадење повеќе на свежи продукти, избегнувањето на храна богата со тешки заситени масти, повеќе користење на природни продукти, нели? Помалку пржано, повеќе варено или? Па и тоа би се рекло, да. Сега, ние имаме мрсна кујна, ама па имаме и медитерански момент, така што некои варијации на тема на нашата кујна, зашто да не, баш минатата епизода ни беше на тема рецепти кујна и зборуваше готвач еден за нашата практично традиционалните јадења што ги имаме, може да истражиме малку. Еве и пензионерите може да ги прашаме, ќе ни дадат сигурно одлични решенија и рецепти за тоа што и како можеме да подготвиме. Ајде малку да зборуваме за младите. Тема која што неколку пати видов и дека си ја спомнал и дека те интересира е менталното здравје кај младите. Сега, како е тоа поврзано со срцето и со стресот, сигурно има некоја врска, меѓутоа, што ти препорачуваш, еве како доктор, во која насока мислиш дека треба да размислуваат младите? Сигурно не е лесно и да се заврши само факултетот, што си го завршила, да не зборуваме за тоа дека секој ден предизвиците на еден кардиохирург не се споредуваат со нашите предизвици на работа, како, правење на емисија, веројатно нашето е многу полесно и практично сите си одиме дома секогаш среќни и задоволни, дури колку и да се изнервираме, што не е случај, не може да биде случај во твојата работа. Како да работиме со нашата психа и со нашиот мајндсет, за да може и начин на размислување, за да можеме да ги надминеме овие состојби?
Релативно е што е тешко, што е лесно. Тоа што е за вас лесно може е за мене тешко. Ова интервју веројатно за мене е потешко отколку што е за вас. Сигурно, да. Исто кој што вашата перцепција за мојата работа. Како и да е, модерниот живот ги изложува на многу стресни ситуации луѓето. Младите живеат во едни времиња на интензивни промени. Интензивни промени во кои што може да се каже дека можеби основите на општествените уредувања се доведени во прашање. Развојот на социјалните мрежи, развојот на вештачката интелигенција, кој што то прв можеби ни предстои, сигурно ќе предизвика уште поголем ментален набој, ментален притисок и за помладите и за постарите. Ние од друга страна сме прилично конзервативно општество кога станува збор за овие теми и прво нешто што мислам дека треба да направиме е да прифатиме дека менталното здравје е нешто за што треба да се дискутира. Исто како за физичкото. Исто како за физичкото. Значи, дефиницијата за здравје на Светската здравствена организација вели дека здравјето не е само отсуство на болест, туку целосна физичка, психичка и социјална кохезија со и благосостојба. И благосостојба. Така што исто Светската здравствена организација пред некоја година во тие кампањи по повод Денот на здравјето ја потенцираше значајноста на менталното здравје. Мора да прифатиме дека како што може да се разболиме од висок крвен притисок, како што може да имаме траума да скршиме рака, така може и нашето ментално здравје да биде нарушено. И тоа не е нешто што треба да се свати страшно, не е нешто што треба да се стигматизира и не е нешто што треба да се посочува како негативност, крај на светот. Напротив, треба да се отвориме во таа смисла, да дискутираме, зборувајќи за младите кои што се повеќе се изложени на овие ментални притисоци многу порано во нивната возраст. Ние среќаваме анксиозни и депресивни деца уште во основно образование, што можеби пред повеќе години можеби и не било препознаено толку, меѓутоа и помалку го имало. Веројатно и го имало помалку со оглед на овие модерни ментални притисоци за кои што претходно зборував. Да, и она нели живеете во Македонија, добро, може и немате бог знае колку фамилиарно, а на Инстаграм постојано следите инфлуенцери кои се милиардери или можеби и не само изгледаат како да се, и сето тоа на еден млад човек и мозок му прави притисок дека да, јас вака треба да бидам, вака треба да изгледам и некако ги оттргнува младите од тоа дека само треба да и децата да бидат млади и да си уживаат и ќе си дојде. Прво, како што кажав, препознавањето на проблемот, односно и изборувањето за проблемот е нешто што е и индивидуална обврска и на фамилиите кои ќе забележат нешто такво, да разговараат, не да го ставаат под тепих. Општеството исто така, ја во последно време гледам неколку кампањи кои што се насочени и кои што ги поздравувам и на менталното здравје и на така наречениот булинг во училиштата. Затоа што и младите се освестуваат и компаниите сватија дека ова е проблем што нашите потрошувачи го имаат и ние мора да ги поддржиме тука за да ако бараме од нив утре да продолжат да купуваат од нас. Да, значи разговарање за проблемите, не травматизирање, не стигматизирање, и едноставно прифаќање дека менталното здравје и нарушувањето на менталното здравје е нешто што е како и било која друга болест и треба да се насочиме кон третирање. Па и кон превенирање, исто како што кажавме предходно, со промовирање на здрави навики, промовирање на здрави и вистински вредности во општеството. Не ова што кажавте сега, гледањето на социјални мрежи, искривување
на реалноста, прикажување на некоја нереална слика. А кога ќе видиме тоа како изгледаат доктори, болници по светот, тоа мислам дека луѓето тука кои ќе дојдат и во вашата област, нормално дека не се нашминкани од глава до пет и сестрите секој ден кога ќе дојдат на работа, се случува и тоа, ама кога сте повозрасен, тоа може да го разберете кога сте дете, малку нели вие ново. Исто така има фази во животот кога едноставно луѓето природно се соочуваат со ментални предизвици, постпородилната депресија. Мене ми беше интересно кога научив дека и во село ја препознавале, само викале нешто нервозно, е млекото слично, па помагале тука сите да се надмине тој период. И за мене беше многу интересно тоа кога го научив дека постоело и некогаш и сега, ама сега сме некако сами на себе и добро е што се подигнува малце свеста за тоа. Тоа што го кажавте во село кое ќе препознаеле, помагале сите, ете Така тоа како една и порака и за во современо време да го испратиме до сите кои ќе препознаеме или ќе се посомневаме кај некој од нашето обкружување, да пробаме да помогнеме. Ние не се гледаме меѓу себе, тоа мислам дека социализацијата е некој прв чекор. Ајде за тоа што вештачката интелигенција ја спомнавме и сега од една страна ни создава страв кај младите од губење на работни места, особено оние први почетни позиции се под влијание, меѓутоа во медицината сите и се радуваме, мислам дека на вештачката интелигенција, во надеж дека ќе ни донесе подобра диагностика, дека ќе ни донесе полесно пренесување на технологии, на техники на оперирање или на превенција, најидеално на превенција, нели, во медицината. Што се случува во Франција, баш делот она што го учеше беше и врзано со вештачка интелигенција или ние лошо сме истражили? Со употреба на робот. Роботика, да, тоа е тоа. Да се опаметат роботите, па со среќа. Да, во овој случај за сега роботите се уште под команда на хирургот. И така може би треба да биде. Роботизираниот пристап во хирургијата, всушност роботот ги обработува движењата на хирургот, ги прави попрецизни, го анулира треморот на рацете кои што се јавува кај сите и после 24 часа. И во таа насока прави минимизирање на траумата, овозможува операции, односно процедури кои што се со така наречен минимално инвазивен пристап. И тоа е една од насоките во кои што се движи хирургијата и интервентните интернистички гранки во модерно време. Вештачката интелигенција медицината ја прифаќа иницијално, мора да кажам, со една голема афирмација. Зошто? Заради тоа што вештачката интелигенција во медицината засега успева да донесе многу. Користењето на вештачката интелигенција во процедурите за процесирање, за обработка и за изготвување на нови лекови многукратно покажало дека ги зголемува, го забрзува времето до носење на тој лек, ги зголемува можностите за анализа на самиот лек и на неговата ефективност. Мислам дека негде прочитав една проценка дека во просек од 5 години на 6 месеци го има скратено периодот во кој што еден лек може да се испита, зборуваме за инвитро, односно студии кои што се однесуваат не директно на здрави луѓе, туку лабораториски анализи. Од друга страна, вештачката интелигенција отвара голема врата во насока на поквалитетна диагностика. Тоа ми е особено интересно. Еден од поголемите проблеми во смисла на недостатокот на кадар со кој што се соочува светот и нашата држава особено, а тоа е кадар обучен за радиодиагностика, односно радиолози, рентген. Да, зашто и тие се доста наценена. И рентген диагностика. Огромен е недостатокот. Многу е долго времето за чекање да се прочита резултат. Значи, времето за снимање има известно чека, меѓутоа многу е долго и освен ако не е итност, нели некоја па да мора брзо да се прочита, многу се долги времињата за чекање да радиологот го прочита тој резултат.
Тука вештачката интелигенција која што се обучува за анализирање на компјутерска томографија, магнетна резонанца и останати диагностички методи, наоѓа многу голема примена. Не само што ја убрзува процедурата на диагностицирање, туку утврдено е дека вештачката интелигенција која што ќе се истренира правилно во оваа насока, може и многу попрецизно и многу порано да детектира промени кои што човечкото око не може да ги детектира. Промени кои што значат рана диагноза и можност за ран третман. Што исто ќе придонесе за помало оптоварување на самиот здравствен систем. И уште една работа во која што се користи вештачката интелигенција и ова во комбинација со 3D моделирање, тоа се тие така наречени дигитални близнаци, digital twins, во кои што врз основа на диагностичко испитување компјутерска томографија или магнет, например, на еден пациент, се дигитализира негов близнак на кој што може да се направи анализа, да се испланира операција, 3D да се визуализира. Дури таквите методи се користат и за тренинг во поново време во развиените земји. Тоа е нешто што сигурно е имавме и тука за сега далеку од нас. Минатата сезона доктор кој што ги принта органите и кажа дека баш имаме и ние искористено при една процедура негова помош. Доктор Арсенков, кој што работи на таа проблематика во Македонија, навистина воведува едни револуционерни методи и можем само да ја поздраваме таа активност. И ние имаме во еден случај искористен еден таков 3D модел кој што исклучително многу ни помогна во планирањето и во самата операција. Интересно, особено кога мислам има мемиња често медицински на Инстаграм или некои сликички, вика пациентот на кој што учиш и пациентот кој што ти доаѓа се комплетно две различни работи и затоа добро е да може вистинското срце или орган на човекот да го види докторот пред операција. Секој човек е различен. Значи ни од внатре не сме исти. Апсолутно. Секој човек има различен квалитет на ткиво, кое што може да те изненади во тек на операција, да ти предизвика компликации и непредвидени ситуации, што можеби на овој начин може да се планира, да се превенира. Сега кај превенцијата, само сакам да кажам, не се сложувам дека тоа е помалку видливо од луѓето, зашто знам дека кога се воведува ние годишни прегледи гинеколошки, дека многу луѓе кои што не оделе на преглед, почнаа да одат, тоа е првата работа што после, нели, го намалува трошокот за одредени болести, конкретно кај жените, ама и јас лично и верувам сите што ќе отидат на такви прегледи, кои што сме здрави, фала Богу луѓе, си викаше и па државата се грижи за мене, нели? Тој момент на се превенираат одредени работи, се заштитува системот, но и јас повеќе си ја сакам државата затоа што чувствувам дека се грижи за да бидам здрав човек. Така што мислам дека превенцијата и како е важна. Колку луѓето имаат навика редовно да си прават проверка на срце и слично, и какви се тие редовни прегледи што треба да се прават, постојат ли воопшто и од која возраст треба веќе да се почне? Ефектите од превенцијата се тие кои што подоцна би ги виделе. Инаку се согласувам во ова што кажавте дека за самите луѓе е и сите на крајот на криштата сите кампањи кои што биле во смисла на превенција биле поздравени и прифатени и успешни на крај крајава од популацијата. Јас знам за антибиотици, кога сум работела порано во утринска програма, доста ги следевме тие, имаше за антибиотици. До тој момент мислам дека антибиотик на своја рака секој си зимаше кога ќе сака, значи после тоа малку посериозно се свати. Имаше нели превенција од пушење, од дрога и колку и да звучало можеби во моментот смешна реклама одредена или слично, влијае ментално на тој што ја слуша и веројатно ќе размисли следниот пат во таа насока. А сега, да кажеме, ни фалат такви кампањи, се надевам дека за превенција пак ќе се направат и ни требаат, мислам, дефинитивно. Што значи еве кај срцето тоа, кај кардиолошките заболувања? Какви прегледи треба да правам јас или секој здрав човек за да нели превенира
нешто во иднина? Добро би било најмалку еднаш годишно да се прави анализа на крв. Добре. За повозрастните Запишано. над 40, над 50 години да се направи и кардиолошки преглед еднаш годишно, затоа што веќе границата се симнува на кардиолошки болни некако. Се повеќе гледаме и луѓе во 40-тите кои што се кандидати или за стентирање, или за бајпас, или за корекција на некоја валвуларна болест, дилатирана аорта и слично. Значи, веќе после 40-тата треба. А генерално голем дел од овие болести или состојби патолошки се непрепознаени, се тивки на некој начин, односно немаат некои изразени симптоми или дури и доколку се јават симптоми, со оглед на возраста, младите луѓе често ги занемаруваат и не ги сваќаат сериозно. Под Значи, стрес, покрај редовните превентивни прегледи, нешто што особено сакам да нагласам е да не се занемаруваат известни симптоми кои што би се јавиле. Значи, срцебиење, замор, ако забележиме дека секојдневните обврски кои што претходно сме ги остварувале сега ни предизвикуваат замор. Ако забележиме замор да не викаме од годините при известна физичка активност, веќе кога ќе се јави градна болка, тоа значи дека е напредната состојбата веќе, нели? И тоа е нешто што апсолутно не треба да се занемари и треба да се побара медицински преглед, кардиолошки преглед. Што можеме да научиме од французите кога јавното здравство во прашање? Зашто јас баш кога ги разгледував системите, еден од поистакнатите беше баш францускиот систем. Што можеме, или што ти научи си пак сиво јавно здравство што го применуваш тука и што можат сите и колегите да поднаучат, ако не слушаат? Францускиот модел на здравство, колку што знаме, организиран со значи, болниците се таму под граѓаните плаќаат државно осигурување, така? Да, како и кај нас. А државата со тоа државно осигурување ги плаќа во целост услугите во различните здравствени установи. Без разлика дали се приватни или државни? Или не? Во зависност од тоа дали е примарна, секундарна, терцијарна здравствена заштита, значи државата има комбинација веројатно. Да. Како кај нас? Слично како кај нас, да. Сега од самиот систем ја бев кратко време за да можам да извлечам некои заклучоци за самиот систем и да кажам, нели, политичката организираност на системот. Има различни модели во светот и во Европа. Ние како постсоцијалистички држави имаме некој меѓумодел, транзиторен модел во кој што од една страна исто плаќаме со нашите придонеси во фондот за здравство. Така. Плаќаме известно државно здравствено осигурување со кое што државата од една страна ги финансира и ги одржува јавните здравствени установи, каде што, јас кој што работам во универзитетска клиника, сум всушност вработен од државата. Така е, и платен од фондот за здравство. А од друга страна, во приватните клиники со посебни договори, државата од истиот тој фонд плаќа услуги. Значи, тука е во одредени ситуации, да. Да, тука е една двојна, да кажам, формула, која што има известна и дискрепанца. Мислам дека нашиот модел треба да се усоврши во насока на регулирање на овие од одржувачи до даватели на здравствени услуги. Да, комплексно е доста таму, ама за сега некако со тоа се крпиме. Да. Што би можел да кажам, значи за краток беше тој наш престој во Франција, ние можевме да видиме како е организирана нивната работа во смисла на подготовка и на третирање на пациенти, каде што навистина ако нешто може да кажем, таму нема простор за импровизација. Редот функционира
безпрекорно. Утрото кога почнува работниот ден, апсолутно сите знаат каде им е местото, што се работи, како се работи, и апсолутно се почитува тоа во целост. Мислам дека сега тоа што можев да го видаме, дека веројатно недостатокот на доктори во Франција, како една поразвиена држава, во голема мера се компензира со миграција. Да, секако. Голем дел од специјализантите и младите доктори беа всушност од други држави. Па и тоа не паметен пристап на една таква држава, кога ќе размислите дека некој го образовал тој кадар, да кажеме еве во Македонија во универзитетска клиника, бил на специјализација, бил тука и така натаму, вие само го земате и го дообучувате за вашиот систем и готов кадар. Секако си ги имате и вашите доктори како дополнување. Европа има две насоки на здравствена миграција. Едната насока е исток-запад, другата насока е југ-север. Западните и скандинавските држави кои што имаат многу поразвиени здравствени системи и обезбедуваат, како да кажем, предности во доминантно предноста која што особено во скандинавските држави е изразена кај здравствените работници е балансирањето помеѓу професијата и приватниот живот. Значи многу повеќе можат да си дозволат помали работни сати, помала оптеретеност и со самото тоа поголем квалитет на приватниот и фамилиарниот живот. Од друга страна, тука имаме некои чудни случувања, како да кажам, во тој однос. Има 24 часовни смени, нешто што јас пред кратко време го дознав. Се срамам од тоа, ама реално не знаев дека постои такво нешто, да докторот или сестрата дојде во 8 часот на работа и си отиде следниот ден во 8. Колку е тоа добро и колку е практично и за докторите и за пациентите од друга страна? Нормално дека тоа е поради недостатокот на кадар. Главната причина секако поради која што се одржува таквиот систем, главната причина е недостатокот на медицински кадар. Ние се соочуваме сега и во овој одлив на медицински кадар, цело време зборуваме за докторите, меѓутоа можеби е многу поголем проблемот и со медицинските сестри, кои што во многу поголема мера замина во странство. Така да и тоа е еден недостиг кој што тешко го компензираме. Докторите, па да кажеме барем ја добиваат почита, подобро се платени, а кај сестрите никако. Сите причини кои што ги тераат на иселување докторите важат и за сестрите, веројатно во малку поголема мера. Сега тие 24 часовни смени спомнав претходно, за да се избегнат треба 2 или 3 пати повеќе медицински кадар да има ангажирано во здравствените установи. Од друга страна, се смета дека е тоа еден традиционален систем кој што уште од моментот кога е воведена програмата за специјализирање, за едуцирање на нови кадри, нови доктори, а тоа еден од историски позначајните хирурзи Вилијам Халстед го вовел во Америка уште во 19-тиот век. Неговиот пристап бил дека докторите всушност треба да бидат 24 часа присутни во болниците. И практично они овозможували и оттаму американскиот термин или англискиот термин за специјализација е residence. Значи они живееле практично во болницата за да на тој начин овозможат најдобар квалитет. И неговиот пристап бил прилично строг, после тоа и критикуван од известни други хирурзи. Меѓутоа таквиот некој начин кој што е воспоставен за специјализирање е основата и на дури и на ден денешните специјализации од која што развиените земји полека успеваат да се ослободат. Но вредноста, односно менталитетот, таа некоја докторска медицинска логика на некој начин наметнува потреба дека ти
треба да си во дадена ситуација и 24 часа присутен. А треба ли толку уморен да оперираш? Еве да кажеме за некои работи, сега во ред 24 часовна смена не е исто. Веројатно треба да се прилагоди на различните специјалности. Да. Ова што го спомнавте со оперирањето, хируршката дејност, секако дека после 24 часа не е лесно да се прави тоа. Харвард 2004 година спровел една студија во која го анализирале влијанието на 24 часовните смени, односно 24 часовната будност, недостиг на сон. Утврдено е дека 24 часа будност има влијание, речиси, како 1 промил алкохол во крвта. Како пијан доктор. Како пијан доктор, да. Некој може и анализата покажала дека за 36% се зголемени, зачестени грешките на докторите после кои што работат во 24 часовни смени. Анализите покажале дека двојно е зголемена опасноста, односно веројатноста од сообраќајна несреќа при одењето дома, што ако ги земеме овие анализи, ќе сватиме дека нити за пациентите, нити за докторите е веројатно добро, но од една страна тоа наследство уште од Вилијам Халстед, кој што подоцна се романтизира некако тоа 24 часа. Подоцна е утврдено дека Халстед всушност таквиот начин на негово функционирање можел да го оствари заради тоа што станал и зависник од кокаин. Во тоа време не бил забранет и тој всушност експериментирал со анестетското дејство, анестезиолошкото дејство на кокаинот и така станал зависник. И така можел да биде буден 24 часа. Меѓутоа веројатно тоа го одржувало буден. Една анегдота малце е интересна на тема. Посебно за подкастов. Но како и да е, тоа е една традиционална, стара оставштина, која што недостатокот на доктори во медицинските системи оневозможува на некој начин, според мене, да биде надмината. Од друга страна, секако дека општеството и системот и здравствениот менеджмент треба, според мене, да се движи во насока на намалување на работните часови. И во светот тие 24 часовни смени се заменуваат со 16 часовни. Да, тоа некако ќе се помине. Еден од аргументите зошто за овие кои што заговараат 24 часовни смени е дека голем дел од грешките пак од друга страна се случуваат поради промената на смените и пренесувањето на состојбите за пациентот, кој што нешто се промашува, но ете оваа студија на Харвард од 2004 година покажала всушност дека тоа е многу помал проблем од 24 часовници. Затоа постои науката за никогаш да ни одговори вакви прашања, нели со нивните долгогодишни студии што Харвард може да си ги дозволи, а се надевам еден ден и нашите универзитети ќе ги прават истите. За крај сакам да зборуваме за целосната услуга и целосниот систем, баш за радиолозите, сестрите, докторите, како една целина, затоа што ете и на филмовите, и во присуството ако одите, не знам, во некоја скапа приватна болница или слично, добивате третман што е човечки од самиот почеток до крај. Додека кај нас во одредени, не во сите клиники, многу зависи веројатно третманот и од тоа, добивате третман кој што не секогаш е, да кажеме, многу хуман и не унифициран секогаш. Колку е важно медицинските лица, тие што работат со пациенти, да имаат еден таков човечки пристап. Јас спомнав претходно дека, например, мојата баба си ги чуваше во пензија пациентите што ги боцкала, затоа што велеше тоа се мои пациенти. И си доаѓа кај нас дома луѓето и не смееше да се пипне првата фиока, зашто беше полна за терапии. Меѓутоа, ајде тоа можеби е премногу, ама еве некаде измеѓу. Меѓу она што значало некогаш, да кажеме, таква одговорност кон работата и она што значи денес. Точно не се добри условите за работа, особено на медицинските сестри, но тие не се исклучително важни во системот, за да и пациентот нели не се испаничи уште толку каде доаѓа за одреден зафат или било што, па уште полошо да му биде.
Како можеме ова да го смениме? Може би помогнало. Мислам дека хуманоста е и треба да биде основата на медицинската професија. Па да, инаку зошто? Јас, кога студиравме во текот на таа обука, нели, велат докторот или сестрата треба да чувствува симпатија, но не и емпатија со пациентот. Значи, треба да има една блискост, но не треба да има целосно поистоветување и сочувствување. Од друга страна, секогаш јас кажувам, ние сите сме што и да работиме, ние имаме 1,000,000 проблеми и околности така, кои што нас не тиштаат, не знам. Но јас секогаш велам, прво себе си го велам истото, бидејќи не сум имун на нервози, на несакани случувања од околината, но секогаш себе си велам дека колку и да ми е мене во дадена ситуација тешко, на пациентот му е потешко. Да, сигурно, особено на твоите пациенти. И од друга страна, не само мојата стручност и мојата вештина, туку и мојот однос кон него може да му олесни на пациентот. Апсолутно. Така што, особено, ние се среќаваме со нељубезни луѓе на секој чекор, не знам, да, на шалтерски работници, на касиерки во продавница, но сето тоа нема толку големо значење колку што има кога работите со пациент. Така. И затоа едноставно, како да кажам, не може да се сугерира, не може да се стимулира еден подчовечки однос, меѓутоа преку личен пример и треба, може? само преку личен пример, веројатно, да. Веројатно сите го гледаат докторот што прави, па си велат, добро, кога докторот може да оперира тука и да биде пак фини во ред, мислам, нели, со пациентите, тогаш може треба и со колегите, не само со пациентите. Точно. За да се работи заедно во тим. Да. Тимската работа кај вас веројатно е најважна. Па еден коректен однос со колегите на добра работна средина, секако дека овозможува и добар однос со пациентите. Што правите за тимот да биде секогаш во кондиција? Имате некој трик, тоа може да се искористи веројатно и во секоја друга област. Најважно е во медицината, нели, треба да правите операција, најважно е сите да бидат тука, присутни, спремни и желни да спасат живот. Како ги имате некоја мотивација што им ја кажувате, постои такво нешто или тоа е повеќе на филмовите, вие само влегувате и работите? Па веројатно е тоа повеќе филмска приказна. Мотивацијата треба да е основата за да се занимаваш со оваа професија. Мотивацијата секојдневно ја гледаме преку нашите успешни приказни, односно преку задоволството на пациентите и нивните фамилии, гледаме и несакани, за жал, ефекти, меѓутоа секогаш не охрабрува кога некоја приказна ќе заврши добро. Да. Тоа сигурно е цел живот си го носи човек со себе, посебно кога било комплицирано. Да. Мислам дека оние серии од тоа станаа популарни. Си ги носиме цел живот и добрите и лошите работи. Да, добро, кај вас ги има двете, ама за да се успее, мора веројатно се мисли повеќе на оние добрите. Да се влегува со таа мисла. Така е. Па добро, тоа стварно и е корисно за секоја друга област. И секако во она што не прави подготвени во медицината, нели, особено, иако тоа веројатно и за секоја друга професија во модерно време, тоа е континуираното учење, читање и следење, повторување на совладаното знаење и следење на новитетите и новите вештини и усовршување во таа смисла. А што ти помага надвор од операционата сала, учењето, надоградувањето, што ти помага да, се си носиш од денот со себе, и доброто и лошото, ама после тоа како излегуваш од тоа? Вежбање, музика, не знам, кои се работите, некој што може да те извади? Спорт, музика,
колку што можам шетање во природа, дружење со фамилија, со пријатели, Ќе си го земеш детето и ќе заборавиш на се. Тоа на прво место, да. Нема мислење. Тоа е најефективниот лексилиум. Најголема дистракција, успеј да го нахраниш детето и добро. Тоа што е покомплицирано. Знае нервозата биде. Да. Што е покомплицирано. Сега овие новиве обврски или она што значи работа, што веќе си навикнат. Новите обврски мислам како татко да се помогне дома. Зашто тие цело време се менуваат во првата година, ништо не е исто секој ден. Па веројатно покомплицирани се новите обврски затоа што се нови и нема начин на кој што можеш најсоодветно да се спремиш. Нема книга. И секоја ситуација е нова ситуација. Тоа многу се смее. Кога ќе се преврти детето, се радува семејството. Некои смешни работи, мали чекори, толку те радуваат, ама и некогаш е тешко да се Има некои работи кои што ги учам, што се вика од детето. Секогаш кој ќе се разбуди са бајле е насмеан и расположен. Да. Нов ден. Како старееме, ние возрастни, ја не памтам кога последно сум се разбудил весел и насмеан. Така да, можеби од децата е нешто што треба да го научиме ние возрастните, да го прифатиме дека секој нов ден е меѓу другото причина за убави работи. Може да биде причина за убави работи и за радост. Па ни филм се случуваат убави работи. Стварно, навистина им е се ново. Значи, секој нов ден, ама добро е и ние... Јас многу работи сум научила од мојот син, така што верувам дека ќе биде исто и допрва кога ќе почнат да зборуваат, па кога ќе почнат да прашуваат одредени работи што ти појма нема што се. Како работат белите дробови, не дека не знам, во средно сме учеле, ама многу конкретно ме интересира како работат белите дробови, добро. Така што цело време учиме од децата и тоа е нешто што треба да го научиме, љубопитноста. Да. Во секоја мислам професија. дека во секоја професија, да, љубопитноста, сега нели ева кога зборуваме за континуирано учење, го спомнавме претходно, всушност љубопитноста е таа што не води, што не тера. На времето вика негативните аргументи за студирање медицина беа дека цел живот треба да учиш. Да. Ама зарем е тоа лошо? Не. А од друга страна во модерно време, па и не само доктор, со која и да се бавиш професија мораш, ако сакаш да бидеш компетитивен, да учиш цело време. И нели да се вратиме на она мотивациона изјава на Микеланджело во неговите 80 и 90 години кога изјавил јас се уште учам. Па и учел. Да, и колку се тие точни неговите нели уметнички дела, колку се прецизни, веројатно за секој е требало да учи. Ама да, уметниците, научниците генерално се остануваат деца и затоа се толку успешни. Да, така што сите може тоа да го научиме од децата. Имаше и приказната со виолончелистот Пабло Каскалс, нешто така беше, исто во неговите 80 и 90 години секојдневно, иако етаблиран нели меѓу најпопуларните, најдобрите виолончелисти, секој ден вежбал по неколку часа. Зошто вежбаш? Чувствувам дека се подобрувам. Сигурно и се подобрувал и така и живееш до 80-90. Мораш за нешто да станеш и да учиш и да продолжиш. Имавме одлично исто докторка за мозок што зборуваше и моето прашање беше, таа се бави со деменција, како да го одржиме во кондиција мозокот. И едно од работите беше точно да се учи цело време нешто ново, континуирано. Не завршува животот кој ќе ни заврши на нас факултетот, ниту учењето. Така што вие, докторите, добар пример сте за тоа. Обично некој кога е доктор се поистоветува за се со да кажеме, таа позиција во општеството. Можеш ли да се замислиш да работиш нешто друго, а да не е медицина? Можам. Сега ќе ти поставам неколку прашања да ми кажеш дали овие работи би можел да ги работиш, никогаш не би ги работел, или да, дефинитивно, ако не е медицината. Наставник од 1 до 4. Да. Суфлер во театар. Да. Сакам театар, така да. Туристички водич. Па тоа има многу патувања. Секако нема човек што не сака да патува. Домар во планинарски дом. Од една страна да, заради природата и обкружувањето, а од друга страна
Можеби не поради веројатно предпоставените периоди на изолација. Да, малку е изолирано. Кои што од една страна можеби да бидат добри, ама од друга страна така да двојбено. Еве сега спротивно, DJ. Да. Секако. DJ е, дали, Забавна професија која што сите сме сакале да дадеме, или понекогаш на некоја забава сакаме ние да дадеме наш белег со музиката која што ќе биде. Ја осакаш публиката вака што сака или не? Ја што сакам, вие кажете. Обично не. Нема нарачки. Да. Стендап комичар? Да. Добро. Да пробаме, не се. Па, и смејата е лек, така да наоѓам тука некоја поврзаност и секако многу ги поздравувам и ги почитувам луѓето кои што преку смејата се трудат да ги расположат или да им олеснат секојдневие на луѓето. Поздрав до сите наши прекрасни стендап комичари и фала што правите превенција и ни помагате да се излечиме. Архитект? Една од интересните професии додека бев средношколец кои што сум ги размислувал е таа, но сепак избрав медицина, а дали би работел? Да. Добро, значи ова тие што учат се архитектура, електромедицина, во принцип. Добро. Па да, и Преведувач. И од кој јазик, ако да? не би работел преведувач. Ајде едно не имаме. Ајде, да. Добро, кустос во музеј. Да. Метеоролог. Надве сум по тоа прашање дали би работел Можеби. метеоролог. Можеби. Добро, судија. Не. Така и си мислев. Не мора. Не. Протокол? Не. Каскадер? Па сум авантуриста. Возев велосипед, маунтен байкинг, еден период од Значи животот може. со каде што спустовите ми беа посебно драги, така да можеби. Интересно, и радиоводител за крај. Или подкастер. Зошто да не? Што да не, време е да се Уживав почне денес, следен така да. подкаст. Се јавуваме од клиниката. Не. Медицински Мислам, подкаст. Повеќе ни се потребни сепак доктори од подкастери, така што фала за ова што го правиш. Сега имаме, затоа што секој од нас има преференции во животот, која од овие три работи најмалку ја сакаш? Рано будење, доцна легнување или попладневна дремка? Рано будење. Дожд, силен ветер или жестина? Силен ветер. Патување со авион, воз или брод, што најмалку? Брод. Спорт, филм или книга, од што би се откажал? Што најмалку сакаш? Ова е тежок избор. Филм, веројатно. Ова е интересно. Лоша песна на репит, со обраќаен метеж, празна батерија на телефон. Само едно може да се откажеш. Често сум на граница со празната батерија, така да тоа е прифатливо. Зар не сме сите? Од едно да се откажам. Да. Лоша песна на репит. Значи во Најлошо. гужва ќе се седи. Со добра песна. Да. Добро. Да. И со полна батерија. И со полна батерија, идеално, да. Домашно, ресторански готвено или достава? Кој е најмалку? А најмалку? Достава. Нема вода, нема струја, нема интернет. Овие се тешки. Нема вода. Гужва во маркет, гужва на улица или гужва на шалтер? Гужва на шалтер. Добро, во болница разбирливо зошто. И кога си од другата страна на шалтерот Исто не е е исто добро, нервозно да. и кога си, нели, чекач, барател на услуга некоја, предпоставам подеднакво нервозно е. Имам прашање во однос на дигитализација и општо во однос на ориентација. Зошто не ставите мапа на клинички, на почеток, на крај? Мене ми е многу тешко да се снаоѓам. Дигитална мапа или? Може дигитална мапа, исто така ги нема сите клиники на Google Search. Има, да, ги Има, нема. да, Има некои стрелки. патокази, меѓутоа тие Ама баш повеќе ги онака да избунуваат. дојдам и да ме
најде каде да одам, дали првата да свртам. Се имам шегувано дека на клинички добар стартап бизнис е водич до дека бидејќи кога ете некој конзилиерен преглед кога има од една до друга клиника и кога ќе не видат во униформа, најмалце 5-6 пациенти и луѓе ќе те запрат за да им дадеш насок. Јас редовно, значи само вака, мислам редовно, фала Богу, не одам редовно на клиника, ама кога одам за некои прегледи, си барам така кој што носи, извине, така е оваа клиника. Да бидам искрен, и јас заборавам кај се наоѓаат понекогаш одредени амбуланти и клиники, нели, со кои што послабо имаме соработка и комуникација. Тоа, мислам дека наскоро ќе се случи. И често се замислувам кога ќе ме праша некој каде е амбулантата, тоа е тоа. Ама тој ние сами можеме ко пациенти на Google да си ставиме пинчиња, така да. што ете интересна идеја, кој нема што да прави, нека стави пинчиња да ги најдеме побрзо клиниките. За денеска, за ова интервју, тоа беше се, освен ако не сакаш нешто плюс да ни додадеш. Мене ми беше навистина драго што зборувавме за една тема што колку и да е специфична, за сите е блиска и сите не интересира како да си го зачуваме срцето, но и дали напредните технологии доколку е потребно ќе ни помогнат. Благодарам на можноста. Секако дека на овој начин остваривме еден дел од она што го зборувавме во нашиот разговор. Тоа е влијанието во насока на превенција, подигнување на свесноста. За се ова што зборувавме, мислам дека со овој подкаст помалку барем повлијаевме, подигнување на свесноста за органодарителство, подигнување на свесноста за важноста на превенцијата, запознавање со некои од аспектите на нашата работа и днината доправме секако и благодарам за таквата можност. И покажавме дека и докторите во Македонија сепак учат, се надоградуваат и носат нови технологии, што е супер за тие што не слушаат и за довербата во здравството. Фала. Фала, Ива.